До крајот на годината, Пробиштип ќе добие нова филтер станица, проект вреден 1,2 милиони евра. Од нив, 600.000 евра се донација од словенечката и 600.000 евра донација од македонската влада. Тоа е најголемата донација која што успеавме да ја обезбедиме со 600.000 евра од СМРС од Словенија и 600.000 евра со помош на владата на Република Македонија. За еден краток временски период Пробиштип ќе го реши целосно проблемот со водоснабдувањето, односно го зголемуваме капацитетот од 75 литри во 100 литри во секунда. Во исто време ќе се стави во функција и старата препумпна станица во село Ратавица, каде што ќе имаме можност дури за техничка вода за приватниот сектор, кое што ќе биде на големо олеснување, бидејќи знаете дека цената по 1 метар кубен за приватниот сектор, за правните субјекти е 45 денари. Филтер станицата во Пробиштип е градена пред 5 години, исто така со помош од словенечката влада и кредит од Џајка. Станува збор за инвестиција од над 1 милион евра и со истата се овозможи користење на водата од хидросистемот Злетовица.